Дали се сеќавате на загреаната електроника, секако на палката која што ви ги направи пускавците на дланките, на звукот што значеше Insert Coin. Се враќаме по деновите на Мустафа и кадилаците, кои што беа поважни од било кој холивудски филм. Ќе се подсетиме и на уличните борби преку Текен и секако ќе нурнеме надлабоко во некои од омилените стази на омилената Counter-Strike. Извини, штупајам. Зборуваш за Мустафа и Кадилакс? Да, нели она... Така кажи, бе. Тој ден се да поставиме едно жетонче да. Може тоа го направиме? Апсолутно дека може. Ајде идеме. Опа! Ќе биде интересно. А жетоните, бе? Бате, дај Кадилак. Кадилак? Мустафа, да. Па шта, често береш Чекај се. характер. Леле, брат, јако. И брани ме, немој да ме оставиш така. Остава, никад. Целиот, по ствари, концепт на игра е за тоа време. Братуте, брат. За тоа време концептот на играта е направен, да не кажам, брутално. Онде треба да искочи некој, еве го. Еве го. Имаш на двете копчиња комбо, пример. Што е тоа комбо? Овие две од еднашка. Кој е? Првите две. Аха. Ајде. Ај, гиропе, бе, да, бе. Чекај, бе, абе. Брат, бе, бе. Аре, живот ти е, бе, брат. Аха. Значи скок и надоле. Еј, овде са полицаец, бе, треба да... Тебе ти требам ли, бе? Пука! Чекај. Само Брат, ме утепа, не ме браниш ти, бе. Кај сум ја? Еве ги, овие. Леле, брат. Знаеш ли колку сум бегал часови за ова? Можам да замислам примерно тоа време колку било доживљај ова да се игра. Да, бе, што ти е? Кога се појавило, значи кога излегло, кога станало, не знам како да кажам, Брат, шема за атракција тоа беше време, незаје. атракција, се направи ваква игра со ваква приказна, со вакви движења, со све. Ја затоа што сум нели помлада генерација, не речам, 2000-та, и го немам доживено на баш тој концепт како е да се да го доживаш жетонот со ставање и све, пошто нели менно се оттатко ми како помал, нели ставаш жетонче да поиграм малце и тоа. Ја почнав да играм на компјутер, почнав да ги играм овие игри. Ама не е исто на Да, не е исто доживљајот. Уствари преку компјутер беше ова да се изведе, да се изигра оваа игра е преку емулаторот Mame 32. Ау, да, бе, имаше поише избор таму. Кај што која споени, уствари истиот концепт како сега овој флипер што е пример, што функционира со таков модул, систем каде што се ставени сите игрите преку емулатор и да можеш да ги играш и у денешно време тие стари игри што се викаат. Како пример за денешниве игри, пример што им требаат системи, нели? Да ги Брат, утепа фија тебе, леле! Нема, тука живи сме. Да не го разбуди диносаурусот сам. Чекај, бе, се овде се појавуваше некој... Да, ги скачаат од под вода. А, мене ме чекаш, бе. Да. Чувството на играњето, на доживувањето на играта не е тоа како што било, пример, во оваа ера, да не речам, Кадилак и Мустафа. Добро, са малце поусовршени се игри, не се баш... Како пример, ова е толку поставило впечаток и трага кај луѓето од тоа време и понатака, затоа што, пример, ти кога му спомнеш на некој
човек што е во години или и да нема играно на вакво, да го познава само концептот на флиперот, кога ќе му кажеш Мустафа, он веќе знае Да, што се па не го работи. знаеме као Кадилак, брат, Да. као Мустафа. Никој не го вика Кадилак, него сите го викаат со Мустафа, пуштај го Мустафа. Тоа беше и моето, нели, првото следување, пуштај го Мустафа. Не? Да. Ама предпоставам дека ти доаѓаат најразлични генерации. Да. Еве пример денеска да отидам на татко ми да му спомнам дома Far Cry, он ќе ме погледне само како што ми збориш. А да му речам Мустафа, да. Со тој зелениот вика со капчето од диносаурусите. Ла, брат! И одма тој моветот, дај чичо да ти покаже жетонче. Еве, земи ја храната тебе, абе ја ти ја земам храната, бе. Не бурте па! Ја место... Изи. Царе, Изи. нема се напнав ја. У тоа време, на немање толку искуство и скачање оваа игра со каде што тебе ти доаѓа предизвик да ти мораш со еден жетон да го свртиш ова све, било претешко. Друга перспектива, колку беше 5 денари жетон, Да. И онака, со еден жетон ти имаш 5 денари или 10 денари, това Да. жетон и земеш Да. и кажеш и ќе изгубиш онака и ќе И стигнеш. изгубиш и готово. Ај вози ти лија. Ајде, вози. Не бре, управо Вози, е, вози, вози. А бре, управо е што ти е. И Еј, бра. толку побрза постапка. Која е идејата за компјутерницава? Ретро versus модерн. Што сакавте да постигнете? Решавањето на модерно со ретро време, сакавме да дојдеме до некоја цел каде што се може, например, да ги споиме старите со новите времења. Бидејќи, нели као, во денешно време се уште постојат него тие стар тип играчи што би рекли или што се уште си ги почитуваат деловите како хоби или занимање, дури има некои што играат нели по-компетитивно, се уште во некои од постарите години каде што се занимаваат со игрици се уште. И ние дојдовме до степен каде што дојдовме до заклучок дека многу било интересно да се спои тој ретро дел со модерен дел каде што е истиот концепт, каде што се уште е тоа трае и се повеќе гейминг индустријата иде нели понапред. Главно сакавме да направиме некоја, како да кажам, заедница или комјунити што би се рекло, да ги споиме сите постари и помлади генерации на едно место каде што нели повеќето од времето луѓето се дружат нели надвор, дали во затворени простори или било што. Типот на компјутерница со ретро и модерно време е истото тоа спојување на една заедница комјунити каде што може да се дружат нели млади со постари генерации или пак каде што има ова старо во носталгија на некој постар тип играч каде што се напоменуваат игрите како Warcraft, како Мустафа со Кадилаците, како што напоменавме, Super Mario, Donkey Kong, Pac-Man или Counter Strike 1.6. Тука ќе напоменеме и StarCraft, која друга би се можела да се напомене во тоа време. Dota Cats? Dota Cats, да. А Dota Cats е уствари дел од Warcraft 3, каде што нели концептот расте. Углавном спојување на новото со модерно време, каде што можат нели да дојдат и тие стар типни играчи да си го осетат тоа старо време у новото време. Да ги спојат или да го осетат повторно тој клик на копчиња или таа рачка за мрдање, како што напоменавме, оставање пускавци и све на рачките. Поготово жетонскиот дел, каде што нели се користат жетони во тоа време, каде што денеска е тоа прераснато нели во истото тоа све, во истиот целосен систем како што функционира, само што е ставено на клик.
се уште постојат тие со жетонски дели животи каде што може да се додат, али ние нашиот концепт денеска за да нели го изиграш ти тој жетон е уствари на копче. Колку често имате реакции, например, како моја, прв пат дојдов во Инферно, мојата реакција можеби за вас беше малку чудна, затоа што можеби природно е сега колку често имате вакви реакции на луѓе кои што без разлика на видењето, не? Тоа да не кажеме можеби секој пат. Често луѓе кои ќе го видат флиперот мислат дека е повеќе декоративен конкретно и се случува ситуација каде што на едно копче светнува и сите луѓе буквално им светнуваат очите, бидејќи гледаат игрици што во текот на годините ги немаат видено сигурно 15 па ни повеќе години. И уствари моментот на комјунити градење што сакаме ние да го воведеме тука е спојката на тие стари генерации, стари знаења, стари искуства со денешни деца да речеме, каде што е нормално и помали доаѓаат, меѓутоа тоа е размена на информации од старо геймање време во модерно геймање време. Што значи дека на крајот на денот ние сакаме да го направиме повеќе како комјунити, така и е почнато, така и мислам дека ќе го завршиме, каде што ги градиме тие искуства заедно со различни генерации, бидејќи па да не кажем од ковид време наваму се случи момент каде што сите нели се заглавивме дома, поготово за геймери, тоа е ситуација каде што е заглавување да не кажам по цел ден и сега имаме сега момент да доспееме да ги викнеме на некое место каде што ќе може нели и физички и социјално да го поминеш тоа искуство, односно да го добиеш тоа искуство. Плюс има многу интересен момент каде што се спојуваат старосните групи, односно ќе дојдат пример фамилија, родители со децата, децата играат Roblox, пример родителите на флипер или возат или на PlayStation Kids ќе играат и баш у нас има момент и за родителите што прават и за децата. На кликот што го напоменавме на флипер, тоа уствари сакаме да го доловиме како сцена од филм во реален живот, како да ја осетиш сцената од филмот, како пример со еден клик, само одеднаш као од возрасен човек стануваш пак детенце, се праќа носталгијата и почнеш да го сеќаш мирисот на тоа време, моментот на тоа време, чувството на играта во тоа време, пример, знаеш како буквално од возрастна личност со еден клик стануваш пак Како дежаву детенце, дежаву, во детството се враќаш, чисто да си го доловиш моментот од денешен ден. Има еден интересен феномен додека снимавме тоа, го зборував неоддалеко тоа. Бидејќи сега 21 век нели све тоа модернизирано, дигитализирано. Колку тие постари генерации кои што се, ајде да речеме милениалс, кои што растеле со се тоа, се случува да сега ги пратат нивните деца и да бидат дел од Инферно. Тоа е момент каде што можеме веќе ние да кажеме од прво лице дека и ние нормално не сме веќе голем. На крајот на денот па сме веќе во некоја прелазна година, ни млади ни стари да не кажам. Меѓутоа еве има моменти каде што доаѓаат родители, каде што со самите своји деца ги имаат и можам да кажам дека веќе не е детето го носи родителот во компјутерница, него родителот го носи детето во компјутерница. Заради тоа веќе во прво лице видено на многу повеќе наврати, некако е момент каде што веќе проаѓаме на таа генерација што ние сме биле геймери, носат нели нормални нови души на земјава и веќе тие ги привлекуваат на тоа што било нив интересно како хоби. Целта што ни беше уствари е веќе достигната до тој степен каде што имаме момент родителите играјќи на флиперот си ги чекаат децата да се завршат од градинка, да им помине времето, за да ги земат и да си одат нели дали на ручек, дали ќе прошетат или нешто, али у меѓувреме додека се чекате крајен дел од звончето у градинка, неговиот родител ја врти мустафа. Различни повења, да.
Види, во многу игрици реално се влемаат жени, нели, особено кога играат, меѓутоа Повеќе више саркастично. Па да, до некаде, меѓутоа више до еден степен каде што 50-50 више измешано и машки и женски, мислам дека више тие стандарди малце се сменети и више повеќе жени влагаат во гейминг индустријата, не само како професионални геймери, туку и како коментатори, гейм тестери, се. Гейм дизајн. Буквално, пример во Counter партија да влезеш како женска личност, рандом само на микрофон можеш да слушнеш кога нели кога влегуваме во партија се поздравуваме hello, здраво, и тука кога се слушне женски звук само слушаш рандом реченица од страна оди кујна. Што бараш ти оди? Прави ми сендвич. Зашто ти си седнемо на компјутер као? Заради тоа и викаме саркастично, бидејќи тоа е веќе завлезено како некоја си психологија, односно некој момент каде што е норматив е дојден, каде што веќе не можам ни да кажам ни жените дека се нервираат, заради едноставно така е, ситуации некои се градат од самите игрици, од самите комјунитис на самите игрици. Исто чувството, пример на Yeah. Знаеш како, мислам дека не само на Скопје, на останативе градови му фали некој ваков концепт, некоја ваква идеја, која што едноставно ќе не тргне од оние секојдневија окружени нели со политички вести, со преокупација со дневни случувања и сега ова може би тој момент. тој тип, да, ова е тој тип каде што, ако што може да се нели ги врзуваме сите целини од страна, зборувајќи како компјутер, PlayStation, Racing Simulator, Flipper, дури имаме Nintendo Switch каде што е рачна конзола и се игра на него, Nintendo Wii U, уствари, каде што тебе те снима камерче со сензор, ти ја држиш рачката и секое твое движење камерата ја следи и ја префрла на системот внатре, уствари кое движење го правиш ти и што ти уствари правиш на рачката, тоа ти го пренесува тебе на сензорот и дали тоа ќе биде игра пример со борење, дали тоа ќе биде игра некоја олимпијада дека треба да трчаш, ти уствари трчаш во место. Тоа може да се искористи кога споиме геймингот, може да се искористи со како спорт, пример некој не сака надвор да бежва, си ја уклучува Nintendo Wii, си ја уклучува сензорот камерата, си ја зима рачката и во место се облекува во спортска опрема и троши калории. Кардио. Не е седење во место. Не е седење во место, значи може да се комбинира гемањето со секоја надворешна активност или пример кога ќе каже некој седиш цел ден на компјутер, не си мрнал или не знам што, тоа нема блага врска. Знаеш што е интересно, додека го правиме овој разговор на четворицава, ова буча, овој звук не можеш да си дома, можеш да си геймер, да седнеш дома, меѓутоа дека тоа е го осеќам тој филинг дека е многу поразлично. Поразличен, Па нормално, затоа и сакавме, уствари целта ни беше комјунити да направиме, кај што не е само дека ти ќе дојдеш, ставаш слушалките и геймаш и толку надвор си од светот, туку баш напротив, да ги запознаеш луѓето со кои што геймаш, да направиш нови другари, да не биде само седам дома, геймам на Discord сум и тоа е крајот на приказната. Едноставно сакаме да ги сближиме сите, ние да се сближиме со нив и да направиме еден комјунити, една заедница помеѓу нас геймерите. Значи, помага ли ова во социализација? На млади, на возрастни? Апсолутно. Како геймање што може да помогне, ништо друго не може, затоа што во браншата на геймање имаш многу различни видови на евенти, како што се лан дружби се подразбира тоа дека се сите собрани во една просторија или во едно место и од таму сите си ги разделуваат своите вештини и мислења, нели, тактики, изборување и комуникација и све. Од лан дружби преминува освен тоа во турнир. Од турнир преминува пример во сајм, каде што може да се објаснуваат конфигурации, компјутери, колку видови PlayStation и која бројка и така натаму. Али углавном
целта на Inferno Gaming Club, нашиот тим, беше тоа да се направи, да се завземе чекор каде што може да се обезбеди простор, каде што луѓето можат да дојдат и да се осеќаат како дома. Првично, да не биде влегувањето дека здраво, нели, да дојдам да поиграм, као тоа не, влегуваме се, поздравуваме, насмејани сите, супер, одлично, леле, атмосфера, домашна атмосфера буквално. И да се зближат тие, како да ги кажам, тие гейминг мозоци, што се викаат, пошто се ова што се прави for the love of the game, настојано е пасија. Уствари, за мене ова е детскиот сон, јас некогаш што сум го сонувал, да имаш свое место, каде што можеш да се посветиш доволно време за себе, да го правиш тоа што го сакаш. Yeah. Се обединихте вие тројца сега заедно да го направите. На многу наврати имавме моменти на таа конверзација во текот на годините, конкретно со Александар. Јас се знам со него од средно училиште, каде што можам да кажам дека сме носеле лаптоп во школа и еден до друг сме. Геймер во школа. Да, у буквално смисло било тоа. Да, значи јас до него седев каде што да речеме проект ќе кажеме дека се случува или дека правиме, ама во меѓувреме се случува и Любиме се играат игрици Нормално. во клупа, професорка да прашува што се случува, правиме проект. Да, нормално. Што значи дека неговиот збор баш е она пасија, баш правиот збор, бидејќи ние сакаме да го посветиме времето во тој дел и веќе без ова веќе сме го посветувале, но го, како да кажам, сме го изгубиле тој социјален момент. Тоа беше у прва ставка дека може да го вратиме, да ги извадиме луѓето од дома и да ги нормално споиме, пошто пак е друг филингот кога си во компјутерница и кога си дома. Значи ден и ноќ е разликата. Смеењето, уживањето, искуството е комплетно различно. И уствари ние со тоа го бараме, меѓу нас, а па не од други луѓе, што значи ние бараме момент каде што ќе си го добиеме тој искуство и секогаш е интересно. Сегаш има нови интересни. Едно довршување на како вие тројца, тоа е нивната приказна, а нашата приказна е дека ако не постоеше геймањето, немаше да се запознаеме. Дефинитивно. И многу интересна приказната затоа што, пример, ние двајца сме гейминг мембери или ќе го кажам тоа, нас ни ја пасија цел живот, а теа си работи гейм тестер. Што е тоа за гейм тестер се да не сите сме. Да. Еве може она да го објасни тој дел затоа што повеќе На го кратко, разбира само на кратко, да. За тоа е уствари пред игрите да се релиснат, се тестира за да се најдат потенцијални багови и проблеми во нив. И потоа тие се решаваат, ние ги проверуваме дали и даваме green light дали е спремна играта. Значи ти им даде green light на 20. Деломно да. Деломно може да се каже дека Да се каже, тоа е точно, она беше иницијатива да се случи. Она као само напомена и ја и он као се погледнавме и како добивме зелено светло, каква е оваа идеја? Зашто не го направиме ова? Ајде да пробаме. Пошто нели, како викаат во животот, ако не пробаш никогаш нема да знаеш. И у меѓувреме дека го размислувавме тоа, ни дојде овие сите супер идеи, дека сакаме да ја направиме таа заедница, дека каде што ќе можат луѓето мора ни да доаѓаат,
да играат или да прават нешто чисто за дружби и отворено место. Као нека битна библиотека градска. Да, како Знаеш ли градска колку библиотека. луѓе овде дојда и се запозна и почнаа да си се дружат едни со други од чисто од исто хоби. Геймање доаѓаат овде да се запознаат. Различни игрици играат, ама се запознаваат, се вклопјат. Тоа ни уствари таа поента ние што сакавме да направиме и тоа ни е исполнувањето на душата кога ќе видиме дека тоа што го сакаме вистински функционира и работи. Еве сега сме можеби во се уште почетни фази, да не кажам, бидејќи навистина не е дека е малце време, меѓутоа само 2 месеци се поминати. И идеите и луѓето кои што влегува низ врата со тие идеи, да не кажам, се добре дојдени и се до сега што ни било да не кажам дадено како некоја си идеја за евент или за нешто слично, ние веднашка само кажуваме Greenlight што се вика и почнуваме. И секогаш доаѓа до некој си убав момент, како што беше на пример Tekken турнирот што се вика 2 недели после нашето отварање беше тоа. Се собраа бајаги луѓе со тоа што нели си ги искористија нивните скилс на место каде што до сега не го можеле да го направат тоа у најмала рака на година дена. Некои од евенти што ги правеле, да речеме, Level Up или Unhotch или A1 зависно. Тоа е еднашка годишно и сега ние имаме прилика каде што ќе може да го вратиме тој момент на луѓето што сакаат да ги искористат скилсот од дадени игрици, ние да им го подариме тоа. Целта на Инферно е местото каде што хероите се создаваат. Поздрав до Марио Девили Гикови за нашиот слоган.